Министерството за надворешни работи ќе го организира транспортот на посмртните останки на починатата инфлуенсерка и мејкап артист од Охрид Маја Мија. Над 1000 волонтери брои Црвен крст Охрид, со низа активности денес го одбележува Светскиот ден на волонтерството. Поетските творби Климент Охридски, Средновековен времеплов и Чекорот на Свети Климент Охридски во мугрите на древниот Охрид, наградени за најдобри творби посветени на Свети Климент Охридски, патрон на Охрид. Од полноќ поевтинуваат бензините од 1 денар до денар и половина, цената на дизелот останува иста. Времето утре променливо облачно и температура од 6 до 11 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.